Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Кога стварноста ви е пародија, ние кои се бавиме со пародија, многу тешко може да ја парираме на стварноста, затоа што од се можеш да направиш пародија, освен од пародија. Тоа е практично е постапка во која што вие само повторувате нешто, не може да донесете ништо ново. Нас ни се случуваше вистините вести да ги објавиме како пара вести и луѓето така да ги доживуваат. Значи обратно од ова што го зборуваме, пара вести да ги доживуваат како вистините. Ние кога некојаш ќе видиме некоја вест, едноставно супер е за да биде пара вест. И сме ја земале без заприка да смениме. И долу коментарите ако ги читате. Браво, кај ви текнало, е супер, па ние пишувавме ништо не ни текнало, тоа е од Адош пренесено како што е реално објавено. Така што, за жал, нашата стварност стана премногу сатирична и дури во еден момент ние рековме, ние губиме битката и со партиите, и со владата. Едноставно, прочитајте сообщение на некоја партија, тоа е по-забавно и по-карикатурално отколку ние што може да го напишеме. Ноќен експрес на канал 77.